Затнати канализации, излевање на фекална канализација по подрумите и домовите и револт ке жителите на Берово и билансот од вчерашното невреме. За 40 на минути, колку што трае интензивните врнежи од дожд, во Берово наврнаа 67 литри на метар квадратен и улиците ги претвори во реки и езера, а подрумите ги наполни со вода и фекалии. Не река да речем, него која како езеро да е пуштено. Целата улица беше поготово. Оваа улица што е од бензинската Врдославица, тама што ја викаме, сите куќи беа поплавени. Денеска поплавените беровци ги чистеа домовите. Преку 700 кила имам исцрпано вода од овде. Когато заврне се така, ја у них се напани. Ја човеко са пере теписи. Па многу е, гледате ламинатот е. Сепак најкритично било на улицата 8 март, во центарот на Берово. Таа и понатамо останува црна точка на Беровската канализација. Водата тука не може да се собира и се вршча по сите подруми по целата мала. Не може да ја прими канализацијата и се враќа во нашите подруми со фекали. Дождот им отвори работи на беровските комуналци кои до доцна во ноќта интервенирале на десетина локации. Пред се тоа се запишување кај што човечкиот фактор има влијание тука. Значи, апелирам до сите граѓани на општината да внимаваат во канализацијата, да не фрлаат влажни марамици, тврд отпад. Но како општината ќе го решава проблемот со тесните канализациони цевки? Министерството за животна средина преку приоритетната оска 3 и 3.1 не вклучи во оперативната програма за регионален развој, која што подразбира собирање на отпадните води. Ова ќе го реши проблемот со кој што сега се соочуваме во моментот, со кој што општината и граѓаните имаат проблеми и со атмосферската вода, но со канализацијата која што е и во населените места, особено во селските населби, така и во градот. Со овој европски проект преку Министерството за животна средина Берово планира да изгради 100 километри канализација, но тоа ќе се реализира наредната година. До тогаш беровци мора да бидат подготвени за одбрана на домовите од поплави при секои пообилни врнежи.